Вака, денес се случи... Денес се случи оно што го предвидувавме веќе низ години и веќе е допрено дното на судството, кое не успеа да доживе никаква реформа нити трансформација. Денес со грубо кршење на правата на обвинетите, особено на адвокатите, бевме сите до еден бранители казнети со по 1000 евра и тие пари му ги подаруваме на судот за да ја направи опремата во новиот суд, а кој го чинеше народот грдни пари, и на првото пробување да проработи техниката не проработи и бевме сместени во сала во која навистина ниту има услови за работа, ниту за седење, што каже еден колега, буквално као 48 година да мораме да белечки да ваќаме на коленици. Кога тоа му беше предочено на судот, судот со најгрубо кршење на одредбите на законот и со чиста сила се обиде да ги воспита адвокатите и беше казнет секој адвокат со по 1000 евра. За понатаму, бидејќи стоевме и не дозволувавме да се одвива во такви услови предметот, кој е навистина сериозен и се работи за многу тешко кривично дело, кривично дело кој засега и во политичката, економската и другите ситуации во земјата, судот се дозволи да не отстрани од јавната седница, од рочиштето и да назначи бранители по службена должност. Ова е грубо кршење на правата на одбраната, нешто што судот веќе подолго време го прави не само во овој предмет, него во повеќе предмети, но овде денес кулминираше целата ситуација. Ние како адвокатска комора ќе преземеме дејствија и ќе мораме да ги оствариме своите права, односно правата на нашите клиенти. Ако борбата во Република Македонија беше за еднакви аршини, еднаква и неселективна правда, однос на судот професионално и по слово на закон, во тој случај судот денес тоа не го исполни, него остана оно што е, а тоа е сфаровски судство. Благодарам. Како го коментирате предлогот на премиерот за исключение? Не можам, вака, не можам. Не можам да искоментирам политичка одлука, јас сум адвокат. Можам правните одлуки да ги искоментирам, политичките одлуки ги носат политичарите и они треба со тоа да се занимаваат. Така да не сме во состојба да ви кажеме што би значило тоа за предметот или за политичката или правна ситуација, можеме да ви кажеме оно што веќе ви го објаснивме, дека правната ситуација во овој предмет по однос на правата на одбраната не е запазена. Како го, дали има друг ослободен од куќен притвор освен Сашо Василевски? Не е денес предмет на расправа такво нешто. Оно што сакам да го разберете, дека утре можете вие да имате правен проблем. Може било кој во државава да има правен проблем, адвокатурата не е во состојба со ваквиот однос на судот да ги обезбеди правата на граѓаните на Република Македонија. Она што сакаме само да го напоменеме, ние како бранители и како адвокати во ниту еден случај не сакаме да го обструираме работењето и одржувањето на рочиштето. Само ги бараме нашите основни услови за работа. Јас лично и поголем дел од колегите бевме седнати на столчиња каде што немавме каде да запишуваме. Е, тоа е оно што ние го бараме. Ништо повеќе од тоа. Кој беше возложението на судичкиот судија за да ви одземе правата? Такви се условите и поради такви услови секако мора по секоја цена да се одржи рочиштето. А дали адвокатите ќе бидат приморани на колена, повторувам, на колена, по трет пат, на колена да забележуваат што кажува најбитниот сведок во овој предмет, тоа не е веројатно интерес на судот, затоа што денешното рочиште морало да се одржи. И уште бевме нападнати дека сме правеле обструкција и сме го реметеле редот и мирот. Со ниеден збор, гест или постапка тоа не го направивме. Едноставно, подигнавме рака, побаравме збор и побаравме да ни се овозможат услови. Објаснување од типот, такви се условите, па да помине денешното рочиште, не може. Значи, треба адвокатурата веќе да престане да биде тоа што е и да адвокатите бидат третирани така како што се третирани. Односно, само да се исполни формата на постоење на бранител, без притоа да се почитува законот за кривична постапка.